Новиот закон за градење во својата предлог верзија би требало да биде готов до крајот на годинава. Ова го најави министерот за транспорт и врски Благое Бочварски во своето обраќање на стручната расправа по однос на истиот, која беше во организација на комората на овластени архитекти и инженери. Со оглед на тоа дека постојниот закон е менуван преку 30 пати, претходуше многу често кошница за развој на општините и на државата, се определивме да видиме конкретно нов закон за градење, кој има за цел да ги заврзат постојните и ќе го стимулира постојниот и економскиот. Оно што е особено важно, тврди Бочварски, е фактот што со овој закон се регулира целосно процесот на градење патишта, водоводи, железници, ветерници, градски улици, канализација и се она што се гради во државата. Налагаме со ова законско решение да се заеде и инспекцијскиот надзор на градењето, со тоа што обштинските инспектори стануваат дел од Државниот инспекторат за урбанизам и градежништво преку формување на регионални одржни единици. Новиот закон би требало да го забрза процесот на градба со кратење на постапките за издавање на актите за градење. Наместо поединочно како досега, сите акти за градење ќе се добиваат во една обединета постапка.